Покрај редефинирање на автомобилскиот луксуз, Мерцедес со концептот наречен Vision V најавува нова стратегија во својата моделска понуда. Планиран за сериско производство во идната 2026 година, тој ќе биде прв што ќе ја користи новата електрична платформа, изворно наменета за моноволуменци и доставни возила. Но токму овој модел сведочи дека нема да остане само на тоа. Оваа архитектура ќе биде употребена и кај ексклузивните возила со трикраката ѕвезда. А Vision V е токму тоа, со својата уникатност создава нов пазарен сегмент, а и со можностите се издвојува од сѐ што досега е познато. Посебно со нетрадиционалниот преден дел, на кој маската е обликувана од светлосни елементи, а браникот одоздола визуелно обрабен како да има крила. Страничната врата е опремена со автоматско и осветлено скалило за полесно влегување во задниот дел, кој со стаклената преграда може да се одвои од просторот на возачот. Дизајнерските решенија внатре се спој на класичното и ултрамодерното, а комбинациите се неочекувани, исто како и ознаката VLS на серискиот модел што ќе произлезе. Од Мерцедес немаат објавено технички детали за погонскиот систем кој сосема сигурно нема да разочара.